Днешни гости во студиото се членовите на популярната група Нокаут. Во текот на емисијата ќе можете да ни се јавувате и во живо да разговарате со вашите миленици. Се чини дека имаме слушател на линија, повелете. Кој се јавува? Синди. Здраво, Синди. Франко. Синди, Пере овде. Колку години имаш, бебо? 13. Еј, Синди, Киро овде. Слушај, да не ме сватиш погрешно, али ај јави се земно 7 години. Важи. Ало, мала, овде Ацо Конка. Ај биди паметна и спушти ја слушалката. За тебе телефонскиот број не постои. Луѓе, а и типови разни, викаат дека сме биле безобразни. А како и да е, јас полека си гурам и сакам на сите нив да им го турам паметот у глава, за да им дојде. Зошто нивното време веќе одамна пройде, а дојде една жена и почна да вриска, да ме гушка и љуби, а јас да и ги стискам рацете и викам, кажи мори што е проблемот што те донесе, јас не го знам кој е. А она вика, дај ми го твојот број од дома, да не направам скандал и да паднам у кома. И не знам зошто, ама беше многу дрска, па почнав да лупам некои броени без врска. Главната финта во тоа се состои што телефонскиот број не постои. Не тако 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 број не постои. Парк, зашто изгубив нерви, кога таму некои деца зеле играат сервис. Гледам топката се тркала, па земав и ја шутнав. И на една женска случајно и го бутнав. Почекот кој беше подпрена клупа, ја загледав одалеку и ми се виде глупа. Реков, не сакам стварно, ти се колнам жими уши. А она ме гледа, се наместила и пуши. Некаква цигара и се уште ме блене. Вика, дечки, нема проблем, дојди седни до мене. Јас се изнервира, па ми дојде да ја скршам. И реков дека брза некоја работа да свршам. И она нешто као вика, дај ми телефон. Па ја направи будала по голем од слон. Главната финта во тоа се состои што телефонскиот број не постои. Не тако број не постои. Не тако број не постои. Кога беше, али бев у кафана, нешто немаше место, па си застанав од страна. Кога таму гледам, една добра риба, човече ти викам, обожава да се шиба. Со дезодоранси и разни парфеми, не е она, знаеш, као некои други жени. А и на мозокот можев да добијам циста, се утепа по мислење дали е чиста совеста. Зашто почнав да се кочи и незгодно и беше да ме погледне во очи. На една станав и ми текна што да правам, апсолутно тоа веш решив да и го ставам. Моето кафе на низината маса, се понашав како да сум некој главен градски баса. Главно ти беше
više do neja da se bavljam. Nešto mua bez da svrtam kafence da džatnam. Sredeće ona i počne da ja prašuvam. Prašuvaš i ona toga što počne da i kažuvam. Znam neka si srce, zašto sakam da ja ćaram. Daj mi gotvo odbro doma, večer će te baram. I večer te vrte, zašto celi od me napali. A gadno me zezna, more grom da je zapali. Nezina ta finta, otrova se sostoji što telefonske zbrojne postoje.